Следно сакам да ви го представам Александар. Ајде, Александар. Добро вечер на сите. Најпрво со уште еден голем аплауз сакам да го поздравам мојот колега Симон за неговата презентација. Денеска, 7 декември, сабота, 2024 година. Исто така, на овај ден, пред 6 месеци, една ваква моја презентација го промени мојот живот и се надевам дека иста оваа презентација ќе го промени и вашиот. Моето име е Александар Ивановски, имам 26 години, во овај бизнис, нели, како што ви кажав, сум повеќе од 6 месеци ментор сум на свој тим. Во мојата група имам над 40 луѓе со кои што нели работиме заедно и споделуваме знаење. Како што ја спомна нашиот колега Симон, Манара скенерот. Нешто повеќе околу него. Всушност, Манара скенерот е скенер кој што ви испраќа вас сигнали на различен таймфрейм. Што значи таймфрейм? Значи дека вие може да си наместите на кое време да ви испраќа скенерот сигнали. Што значи на кога временски период да ви испраќа ваш Манара скенерот сигнали. Например, сакаме да добиваме сигнали на 4 сати, сакаме на 3 или на пола, или во моментот сме зафатени. Всушност, вештачката интелигенција или Манара, ние сами си ја сетираме и ја прилагодуваме според нашето нели време. Таа ни испраќа сигнали, кога ние да влеземе, на кој девизен пар да тргуваме, дали купуваме и дали продаваме. Тоа е малце накратко за Манара скенерот. Во склоп со нели Solex апликацијата која што ни ја представи Симон, исто така го имаме и Plutos. Plutos е една група која што исто така испраќа сигнали за злато, за сребро, за повеќето девизни парови, исто, значи кога ние да купуваме, кога да продаваме. Се во склоп со Solex. Исто така го имаме и Defiverse, кој што Defiverse најмногу се базира на криптовалутите. Еве една мала информација за сите вас. Доколку не знаете, пред 2 дена биткоин достигна неверојатни $100,000. Замислете за еден биткоин. Исто така интересна случка. Човек што купил 10,000 биткоини пред 10 години, истите ги продал за 2 пици. Што значи тој платил 10,000 биткоини за само да си купи 2 пици, кои што во тоа време изнесувале $40. Сигурно тој сега не ни сака да јади пица. Сигурно му е бургер обилено јадење, затоа што тие цифри што ако би ги чувал тој тие биткоини, денеска се со многу нули накрај, сигурно. Како што спомна Симон, го имаме Абдула, кој што е по потекло од Ливан, моментално живее во Дубај и нели се вклучува секој ден со нас на Zoom, го тргува индексот на доларот и всушност ни кажува кога ние да кликнеме buy или кога да кликнеме sell. Многу едноставно. Сега уклучи, сега исклучете. Значи во живо се уклучува со нас, сесијата му трае многу кратко време, значи за нецели 5 минути, вие можете да заработите со него. Небитно колку. Не е битна сумата. Битно е ние денеска да сме во профит или да имаме заработка, нели? Како што спомнавме претходно, го имаме уводниот систем. Малце повеќе да кажеме за него. Уводниот систем го добиваме кога ние ќе се зачлениме нели на платформата Economy, кој што тој не води чекор по чекор како ние да почнеме да тргуваме. Покрај нели како што спомна Симон, како
што имаме ментор кој што ќе не води во нашата работа, исто така го имаме уводниот систем, кој што нели ќе не води, како што можете да видите, чекор по чекор, како ние да всушност да почнеме да тргуваме. Сега сите, како што знаеме, тука се работи на берза. Најчестото прашање кај сите: како јас ќе ги повлечам средствата што ќе ги заработам? Платформата Economy соработува со брокер. Името на брокерот е, слободно можете да запишете, Vantage International, кој што соработува, платформата Economy одлучи да соработува со Vantage затоа што е еден од најстабилните брокери на индустријата. Што значи? Vantage соработува на пазарот веќе 15 години и е најстабилен. Да се запрашаме колку чини сето тоа. Сега едно прашање до сите вас за еден најнормален бизнис, нели, да се отвори. Еве ќе го земеме за пример овој хотелов кај што сме веќе во Юник. Што мислите вие, колку му биле потребни средства или нели инвестиција на инвеститорот или на газдата за да го отвори овој хотел? Што мислите? Многу, сигурно. Не му се мешаме во неговата математика, ама сигурно му се потребни премногу пари. Еве да не го земеме хотелот. Не секој сака да отвори хотел. Да земеме еден бутик, например, или сендвичар. Што мислите, колку е потребно, еве да речеме, за бутик да се отвори? 8.000 евра, да. 8.000 евра само за роба. Бутиков, например, ке е за женска облека. Треба да имаме различни фустани, различни ташни, обувки нормално. Сета таа инвестиција би не коштала околу 10.000 евра. А каде се сметки? Каде се работници? Каде е данок на државава? Што значи дека ние ќе почнеме да кажеме дека во 10.000 евра минус, најмалце. Кај нас, на платформата Economy, можете да го започнете вашиот бизнис со само 140 евра за старт. Секој нареден месец ќе ве кошта 90 евра. Сега, зошто да ги платиме тие 90 евра? Еве, јас ќе се земам сам за пример. Јас работев како шанкер во угостителство, нели? И земам минимална плата од 25.000 денари. Од таа плата, јас, моите финансиски средства, си ги реинвестирав. Што значи дека јас мораше да ставам гориво во мојата кола, во мојот автомобил. Сакав да си купам нова блуза. Што значи дека средствата што ги заработуваме, мора да ги реинвестираме за, нели, бизнисот да продолжи најнормално да работи. Тие 90 евра ние ги плаќаме за користењето на услугите кои што претходно ги спомнавме. Што значи? Дел од нашите заработки, кои што ќе ги заработиме со тргување на берзата, ги реинвестираме за користењето на услугите. $90 евра секој месец, како што спомнавме. Или 90 евра секој месец бесплатно. Сигурно, повеќето од вас, зошто, например, да ги плаќате ти 90 евра? Еве ќе се земам јас за пример. Јас бе првиот што кога дознав дека можам бесплатно да ги користам услугите на платформава, првиот бе што реков сакам. Како да го направиме ние тоа? Како да стигнеме до бесплатно користење на услугите од платформата? Сигурно имате некој, познавате, еве ќе тргнеме од најблиските. Сигурно имате некој роднина, пријател, што исто така, освен вие што сакате да заработите, му посакувате и него да заработи, така? Еве, јас ќе земам пример од моите најблиски, исто така, мајка ми и моите тетки.
Тие беа првите што почнаа, што јас им посочив, им кажав дека стварно се заработува на берзата. Тие беа првите што почнаа да го работат истото. Што значи, доколку имаме близок пријател, или небитно кој, што можеме да го насочиме да работи тоа што го работиме ние, доколку ние, значи, повикаме пријател, можеме да ги користиме услугите на оваа платформа бесплатно. Како што кажав, за секој што ќе го поканиме да работи нели во овој бизнис, ние добиваме Fast Start-up бонус од $50. Што значи, јас, например, ако донесам сега тројца, ако зачнам тројца, земам $150 како бонус, а доколку стигнеме до одредена бројка, исто така платформата ќе ни исплаќа пасивно секој месец, што значи ќе ни дојде како една месечна плата. Исто така доколку стигнеме до поголеми ранкови на платформата, ќе бидеме ќе бидеме наградени со патувања на прекрасни места, каде што ќе можеме исто така да се доусовршиме во нашата работа. Една многу убава случка, што мене ми остана како впечаток, пред 2 недели бевме на конвенција во Загреб, каде што запознав многу луѓе на 20 и нешто годишна возраст, што заработуваат од 1000 до 3 до 5000 евра месечно. Исто така запознав едно девојче, нејзиното име е Зейнет, кој што е многу висок ранг на нашата платформа Economy. Таа заработува неверојатни 25.000 евра месечно. Тоа што ми остана впечаток кај нејзе е што девојчето всушност пристапи кон мене, се запозна и ми даде совети како и јас можам да напредувам, како што напредувала таа. Што значи? Ми даде совети, а да ја земеме за пример традиционалната македонска работа. Барем мене никогаш не ми се десило газда каде што сум работел да дојди и да ми сподели совети како и јас да станам газда како него. Што значи, во овај бизнис сите сме еднакви. Мојот успех е исто така успех и на моите клиенти. Успехот на моите клиенти е исто така мој успех. Што значи дека нема граници. Тука како што ви спомнав дека има ранкови. Првиот ранг, доколку имаме тројца клиенти, ќе заработуваме $100 месечно, па се до, како што можете да видите, 1 милион месечно. Пасивна заработка. Ова бројка е голема, но верувајте дека јас лично сум запознал девојче кој што на 25 години го има ранкот Icon 100 и на своја 25 годишна возраст заработува $100,000 пасивно секој месец. Така да, доколку се трудиме, доколку нештото го сакаме да го научиме и да го сработаме, само со правилна едукација можеме да стигнеме до незе. Можете. Тука можеме да ги видиме како од апрентис, кој што е првиот ранг, што значи 2+1, па се до Icon 15, Influencer 500, 10 души. $500 месечна заработка, пасивно. Icon, Influencer 900, 20, Influencer 1500, 40 луѓе. Па се до Icon 15.
Што значи, доколку ние имаме листа на познаници, кои што можеме да ги поканиме и да заработуваат исто како нас и да го работат истото, да пробаат да заработуваат на истиот начин како нас. И сега да ги видиме тие социјални мрежи. Еве едно прашање до сите вас. За една реклама да се направи, еве ќе ја земеме за пример Кока-кола. Колку Кока-кола ќе ја кошта, еве сега на предновогодишните празници, колку Кока-кола ќе ја кошта да направи една реклама, што мислите? Сигурно многу. Милиони. Сигурно многу. Во денешно време со помош на социјалните мрежи, нели со Facebook, со Instagram, нашата реклама е бесплатна. Како што знаете, има реклама пред луѓе продаваат станови, коли, куќи. За сето тоа бесплатно. Доколку ги искомбинираме листата на познаници која што имаме и социјалните мрежи, ние ќе го достигнеме врвот. Како што спомна Симон претходно, дека нели потребен ни е ментор и добивате ментор кој што ќе ве води кроз вашата работа. Со еден голем аплауз сакам да го поздравам мојот ментор, кој што да не беше тој, јас немаше да сум овдека, немаше толку да постигнам во овој бизнис, Кристијан Ставелевски.